се обраќам вас од оваа говорница во својство на извршител на буџетот на општина Прилеп и сакам да истакнам дека двете компоненти кои беа вградени во буџетот за 2018 година беа реализирани, и тоа развојната компонента и консолидирачката компонента во целост се остварени. Со извршувањето на приходите на консолидираниот биланс од приходи на буџетот за 2018 година во износ од 1 милиарда и 178 милиони денари, што представува извршување од 90,3%, од проектираната 1 милиарда и 304 милиони денари, остваривме историски најголем прилив на приходи од стартот на децентрализацијата од 2005 година до денес. За буџетската 2018 година, на сметката на консолидираниот буџет, вклучувајќи ги сметките на основниот буџет, буџетот на наменските сметки, буџетот на самофинансирачките активности и буџетот на донации, придоноси вишоци на приходи од 159 милиони денари или вклучувајќи ги пренесениот вишок од 2017 година во износ од 46,1 милион денари на 31.12.2018 година, состојбата со паричните средства изнесуваат 205,1 милион денари. Сакам да истакнам дека со реализација на 494 милиони денари кои се приходи на основниот буџет на општината, не сметајќи го пренесениот вишок од 2017 година, можеме да бидеме задоволни во целост, и посебно ќе истакнам двата најголеми приходи, и тоа се концесиските надоместоци во износ од 178 милиони денари и деночните приходи во износ од 193 милиони денари. Во текот на 2018 година главен приоритет не беше финансиска стабилност и ликвидност на општината, односно елиминирање на сите ризици по основ на превземени тековни и долгорочни обврски на буџетот во претходниот период. По основ на тужбени побарувања на доверители на компанијата Изофас Прилеп исплатени беа 19,7 милиони денари, но и понатаму останува ризиците на буџетот по основ на добиен спор од страна на Теракота инженеринг против тужениот Република Македонија на продадени градежни парцели во Касарна Прилеп во висина од околу 11,7 милиони денари и физички лица од околу 1,5 милиони денари. И во текот на 2018 година континуирано се финансираат годишните оперативни програми на јавните комунални предпријатија. Јавното комунално предпријатие Комуналец, Пазари и јавното предпријатие за просторно урбано планирање, со што граѓаните секако ќе добиваат поквалитетни услуги, а тие како предпријатија ја задржуваат својата стабилност и ликвидност со финансиска поддршка од 2,5 милиони денари. Беше проследено, интервенирано реконструкција и адаптација на делови од средните училишта. И покрај неповолната финансиска состојба, која што е затекнала на општина Прилеп, се реализира голем број на проекти. И тоа во изградба, реконструкција и рехабилитација на улиците во градот и на населените места во висина од 57 милиони денари, за изградба и реконструкција на јавно осветлување и инвестирање се 2,2 милиони денари, за дневниот центар за церебрална парализа исто така 2 милиони и 200 илјади денари и набавка на урбана опрема каде се инвестирани 1,3 милиони денари. Меѓутоа наплативме и наследени обврски по договори на јавни набавки од предходниот период. Беа исплатени 3,5 милиони денари кон добавачите за изградба на кејските зидови на градската река, за приклучоци на канализација во село Каналтарци во висина од 3 милиони денари и за изградба на училиштето во Сточен Пазар, каде беа исплатени 3 милиони денари. Патем да кажам дека за ова училиште за Сточен Пазар пред 3-4 дена добивме правосилна пресуда дека тоа училиште е изградено на приватен имот. Така да дополнително ќе следуваат проблеми со тоа училиште. Показателите од билансот за состојбата за буџетската сметка ја покажуваат следната состојба. Заклучно со 31.12.2018 година,
Вкупната актива на буџетската сметка изнесува 236,2 милиони денари и е поголема за 14,5 милиони денари во споредба со 2017 година. Иако се има во предвид дека во 2018 година Советот, вие како советници, извршивте отпис на застарени побарувања, ненаплатени побарувања во износ од 98,7 милиони денари. Од посебно значење за нас е структурата на вкупната актива во која преовладуваат паричните средства со 131,9 милиони денари или 55,8%, што прави посебно ја прави атрактивна оваа сметка имајќи ја во предвид незината мобилност и ликвидност. Побарувањата од корисниците на буџетот се во износ од околу 104 милиони денари. Најголемо е учеството од побарувањето по основ на облог на данок на имот од физички и правни лица во износ од 34,4 милиони, облог од комунални такси за фирмарина во износ од 31,2 милиони денари, побарување по основ на надоместно уредување на градежно земјиште 4,1 милиони денари, побарување по однос на договорна камата за ненавремено обезбедување градежна дозвола во износ од 2,4 милиони денари и побарување по основ на облог на билборди, реклами, огласи и објави на јавни места во износ од 2,7 милиони денари. И понатаму, неатрактивен дел од побарувањата на буџетот се сомнителните и спорните побарувања од данокот на имот на физички лица во износ од 13,9 милиони денари, и имајќи го предвид отписите на застарените побарувања од корисници од буџетот од износ од 98,7 милиони денари, и овој дел од активата ја зголеми својата мобилност и ликвидност, тоест наплатливост. Вкупните обврски кон добавувачите на консолидираниот буџет за 2018 година со состојба на 31.12 се во износ од 33,3 милиони денари, кога кон ова ќе се додадат и дополнителните обврски од буџетот од износ од 51,6 милиони денари, станува појасна сликата за финансиската состојба на општината. По книговедствената евиденција, обврските кон добавувачите на основниот буџет изнесува 8,2 милиони денари и слободни парични средства на буџетот изнесуваат 131,9 милиони денари. Обврските кон добавувачите на буџетот од наменски дотации преку кои се финансираат основното образование, средното образование, детските градинки, домот за стари лица и градската библиотека изнесуваат 22,5 милиони денари и слободни парични средства на сметката за наменски дотации изнесуваат 42,7 милиони денари. Во овој сегмент на буџетот од наменски дотации загрижуваат обврските на средните училишта, кои изнесуваат 18,7 милиони денари и покрај интервенцијата со 2,5 милиони денари од основниот буџет. Обврските кон добавувачите на буџетот од самофинансирачките активности, кои ги остваруваат, значи основното образование, средното образование, детските градинки, домот за стари лица и градската библиотека, оддавање на услуги и дополнителни активности изнесуваат 2,6 милиони денари и слободни парични средства на сметките за самофинансирање изнесуваат 15,2 милиони денари. И на крај, буџетот од донации со состојба на 31 декември 2018 година нема обврски кон добавувачи, а слободни парични средства на сметката преку кои се реализираат планираните проекти се во износ од 15,3 милиони денари.